Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Правосудството, наместо да работи за граѓаните и во нивен интерес да ја носи правдата, без тој целиот процес да трае со години, тие со едвај 2% доверба бараат двојно зголемување на платите. Иако македонските правосудни органи, судии и обвинители, се едни од најплатените во регионот и Европа, на нив тоа не им е доволно, па бараат да имаат едни од најголемите плати во Европа. Кога говориме со факти и бројки, добро е јавноста да ги знае следните информации. Македонските правосудни органи добиваат од 2,3 до 3,2 просечни плати, или во превод нешто над 100.000 денари, па се до над 144.000 денари, или во евра од 1700 до 2360. Додека пак претседател на суд во Македонија зема околу 180.000 денари или 3000 евра. И овие плати ги добиваат со нешто помалку од 2% доверба од народот. Е, сега за споредба, нашите соседи од Србија земаат 2,3 просечни плати, или во превод близу 120.000 денари или околу 2000 евра, но со 20% доверба од граѓаните. Исто така, со 20% доверба во судството се и граѓаните на Хрватска кон правосудството, земја членка на Европската Унија. Таму нивните правосудни органи земаат близу нашите претседатели на судови, односно 3350 евра. Словенија, земја со 41% на доверба во судството, платите на судиите се движат од почеток на кариерата од 107.000 денари или околу 1740 евра, додека пак на крајот на кариерата или на врвот на кариерата достигнуваат до нешто над 4000 евра. Секако и да не ја заборавиме една и од најразвиените држави, Германија, каде што судиите земаат околу 3300 евра плата или околу 200.000 денари, со при тоа доверба од 58% од граѓаните. Почитувани граѓани, со последните барања на судиите и обвинителите и нивните здруженија, тие бараат двојно зголемување на платите, со што еден судија би земал околу 160.000 денари плата, или пак претседател на некој суд во Македонија би земал 360.000 денари плата, што е над сите примања кои ги добиваат судиите во Европа. Или во превод, претседател на суд во Македонија би земал осум просечни плати, а судија или обвинител би земал околу три и пол просечни плати. И сето ова, почитувани граѓани, со само 2% доверба од народот. Повикуваме на разумност и работа од страна на правосудните органи. Ви благодарам.